Великденските денови ни го осветлија патот за посета на кнежинскиот манастир посветен на светиот великомаченик Георгиј Победоносец, кој е сместен во непосредна близина на селото Кнежино, на само 4 километри северозападно од градот Кичево. Овој манастирски комплекс, кој доживува препород за време на администрирањето на митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, сега упокоен, представува вистинско место за молитвено себепредавање и богоугодно служење на Бога. Обкружен со падините на планината Бистра на околу 900 метри надморска височина, богат со вегетација, букова и дабова шума, кнежинскиот манастир е вистински покрив над градот и околината. Сето ова било причина уште во дамнешни времења овде да се организира активен црковен живот. Благодарение на духовната цврстина и вредните раце на старешината на манастирот, неуморната сестра Софија, овој храм и денес е полн топлина и живот. Живее и приказната за неговите почетоци и развој, благодарение на радоста и љубовта на Христовите следбеници, меѓу кои е и Спасе Кипроски. Најстарите податоци дека постои манастир во некои документи од 9 век има. Во некои документи има од 12 век, патописецот француски кој одел со кралот Милутин во 1289 година дојдува овде вака. Значи манастирот тога бил најжив, најдобар. И вели, Богото го награди, му даде злато и 2 свечници златни. После тоа се спомнува дека дошла дел од војската на цар Самуил. Ослепената војска од Слепче, од Демир Хисарско. И затоа овде имаше во средина по ова 93 гроба. Се наоѓа во гробовите 63 глави, во некој гроб по двајца. Во некој гроб и еден од озора, што е реткост кај нас. И то. А во едниот гроб покрај самата црква, женски скелет, златен прстен и златни ушници. 100 долу во музеот. Фреските што се ископува и тие се горе во музеот во Кичево. 72 година е првото манастирче направено на згора на црквата, мало е горе ги имат на слика. Новата црква е почната да се гради, темелите 99-та, а осветена 2007 на 11 октомври. Во новата црква се направи на здрав терен. Се ископа подлабоко, затоа и после ова се копаше, се ископа подлабоко, на здрав терен. Не дозволува археолозите на старава црква да се буцне ни камен, а не да се гради. Иконостасот во новата црква го правише кичевчанец од Белица, живее во Битола. Иконите ги црта монахињето од Водоча, од Струмица. Голем празник беше Духов ден. Овде вака, на причест на сите идеја, понеделникот беше Вашар, цел град идеше, ова све беше народ. Вашар на Духов ден. А на манастир си идев нестално на Велик ден. Овде нема место да видите колку има народ од селово наше, 200-300 луѓе сигурно и повеќе. Значи за Велик ден идат луѓето. Нека не чува Свети Ѓорѓија, нека ни се среќни празниците
великденски и духовденски, затоа што ти кажав дека овај манастир на духовден бил сиве села кои се околу овај што се граничат испустени села, имат овака 10 села испустени, со манастирот заедно запалени. Сите да дојдат. Ја ќе бида среќен на овие години да видам да дојдат другите мештани.